Денеска во рамки на акцијата „Ова е Македонија за сите“ во организација на ВМРО-ДПМНЕ повторно сме во посета на населените места во општина Кавадарци. Денеска сме во посета на бегниште Ресава Дреново и моментално се наоѓаме во населеното место Ваташа. Проблемите кои што ни ги посочија граѓаните се исклучиво поврзани со негрижа и нефункционалност на централните државни институции, односно граѓаните најмногу се жалеа на запуштеноста на системите за наводнување, запушени канали и така натаму, а како што знаеме, населението во овој крај се занимава со лозарство и тоа претставува еден огромен проблем. Како млад човек и претседател на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, прочитав едно истражување кое што кажа дека 65% од младите не се задоволни од своето место во државата. И јас со денешнава посета само можам да констатирам дека се во право и таа анкета е сосема во ред, бидејќи младите кои што живеат во руралните средини од страна на централната власт се комплетно, комплетно заборавени, поради причините кои што ги истакнав пред малку. Така да ние разговараме со луѓето, им влеваме надеж, по доаѓањето на ВМРО-ДПМНЕ на власт на следните парламентарни избори, а тој процес е неминовен, големи промени ќе се случат, граѓаните и младите кои што живеат во руралните средини и во населените места ширум Македонија и овде во Кавадарци ќе имаат партнер во влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ.